Почитувани, вакцините од КОВАКС механизмот од Светската здравствена организација ниту ќе пристигнат во февруари, ниту ќе бидат од производителот Pfizer, како што најавуваше министерот Филипче. Континуирано не убедуваат дека некакви разговори за набавка на вакцини се во завршна фаза, а поради неспособноста на Заев и Филипче, за жал, во завршна фаза се животите на луѓето во Македонија. Броиме 3000 лица починати од ковид-19, бевме најлоши по начинот на кој се справувавме со кризата уште од самиот почеток, а сега сме последна држава во која нема вакцини. Сите држави вакцинираат уште од декември 2020 година. Во Европа, најдобри во вакцинација на население против ковид-19 се Британија, Србија, Малта, Исланд, Словенија и други. Соседна Србија котира високо на светската листа по број на вакцинирани жители или е во првата десетка. Дополнително, Србија започнува и со производство на вакцини против корона. Властите во Република Македонија кажаа безброј невистини. Прво дека платиле аванс за вакцини, па дека ќе добиеле од Бугарија, дека нема вакцини за мали земји, за на крај да изјават дека не сакале да експериментираат со народот. Филипче и Заев не успеа да ја набават основната алатка во борба против ковид-19, а тоа е вакцината. Ваквото скандалозно однесување мора да сопре.